Порешението е издадено од страна на Агенцијата за храна и ветеринарство, со која се забранува секако вид отстрел на дивеч во ловиштата под концесионерство на ловното здружение Македонска каменица Саса. Деновиве забрана да се прошири и во ловиштата во општините Кочани, Виница, Берово, Пехчево, Пробишти, Бзрновци, Чешиново, Облешево и Карбинци. Ловните здруженија се должни да ги известат своите членови за забраната, бидејќи полицијата има наредба да ги казнува ловците кои тргнале на лов или ќе бидат затекнати на терен. Мерката е реакција на откривањето на болеста африканска чума кај одгледувач во селото Драмче, лоцирано помеѓу градовите Делчево и Македонска Каменица. Надлежните веќе размислуваат на мерки кои ќе се преземат во наредните денови. Една од нив е евентуално да се преземат порадикални мерки кон високоризичните фарми според класификацијата на Агенцијата за храна и ветеринарство. Истовремено веќе е забрането продажба на свини на целата територија на државата, забранети и ловот на сите видови дивеч во Источна Македонија. Во Делчевско веќе се спроведува вонреден попис и клинички преглед на сите одгледувалишта, а до крајот на месецот тоа ќе се направи и во целата држава. За одгледувачите на сила и мерката за задолжително пријавување на секој сомнеш на болеста и на угинување на животни. Во овој дел на државата веќе се забранува движење и превоз на свините во и од сите одгледувалишта од заштитната зона, освен ако свините се упатуваат на колење во најблиската соодветна кланица. Во оваа зона наредени се мерки за следење на состојбата и за спроведување на засилени биосигурносни мерки на фармите, а засилени ќе бидат и контролите, велат преку сообщение од Агенцијата за храна и ветеринарство. Според статистиката, над 60% од свините во државата се одгледуваат во индивидуални земјоделски стопанства. Производството на свинско месо изнесува околу 100 милиони евра, а од свињарството екзистираат околу 10.000 семејства. Дека ситуацијата е алармантна, зборува податокот од пред две години кога во Бугарија поради епидемија на африканска свинска чума угинаа или беа усмртени над 300.000 свини и се потрошија над 35 милиони евра за првично справување со последиците.